Денеска во кругот, условно, на јавното комунално претпријатие или познат како локалитетот Гаражи, каде што се чуваат комуналните возила, се отвара собирно место. Собирното место е еден проект кој што се водеше некој период и еве гледаме завршницата, уреден простор на кој што сите граѓани на општина Прилеп ќе можат да одлагаат одредени видови на отпад. Фокусот е ставен на електронскиот отпад и ова е еден старт да почнеме да ги вежбаме нашите навики како совесно да го одлагаме отпадот, односно оние отпади за кои што немаме место во примарната, односно во селекцијата која што вршиме во домаќинствата. Пристапно е местото, можат да застануваат граѓаните со автомобили, можат да го носат отпадот, старите апарати, бела техника, батерии и така натаму и така натаму, за детали повеќе од јавното комунално претпријатие. Јас искрено оваа недела сум навистина горд затоа што постојано промовираме работи кои што се однесуваат на селекцијата на отпадот, на подобрување на квалитетот на животната средина и се тоа го правиме во овие пролетни месеци, кога почнува движењето надвор во природата, од каде што навистина се собира многу отпад. Во најава и генералка викендот, кој што треба да се случува овој викенд, ги повикувам сите граѓани да земат учество на настаните кои што следат овие следни неколку дена, за да навистина се вклучиме сите во чистење на животната средина и да добиеме поубав и почист урбан изглед на градот и на околината на градот. Уште една можност да ја искористам приликата што сте тука, да се пофалиме како општина дека добивме уште едно специјално возило кое што ќе биде дадено на користење на јавното комунално претпријатие Комуналец од Прилеп од пакетот осум возила кои што треба да стигнат од проектот за формирање на регионалната депонија во Новаци и динамиката ја држиме, значи пред извесно време најавивме едно, ова е второ и сметам дека за скоро ќе се и забрза оваа динамика и ќе ги добиеме сите осум возила кои што подоцна со одлука на Советот ќе бидат доделени на јавното комунално претпријатие Комуналец да ги користи и да се подобри оперативноста и да се подобри квалитетот на услуги кои што ги даваме со ова јавно комунално претпријатие кон граѓаните и кон стопанството во Прилеп. Почитувани новинари, денес јавното комунално претпријатие Комуналец во соработка со општина Прилеп и градоначалникот Дејан Продановски овозможивме отворање на собирен центар, мал собирен центар на улицата Трајко Николовски во непосредна близина на царинскиот терминал. Во ова собирно место поставени се специјални садови за одлагање на електричен и електронски отпад, потоа специјални садови за текстил и специјални садови за стакло. Исто така се поставени и садови за хартија и за пластика. Овој собирен центар ќе биде 24 часовен, 24 часа ќе биде под видео надзор, бидејќи во минатото имаше доста проблеми со тие специјални садови за електричен и електронски отпад, беа комплетно уништени. Така да во наредниот период ќе поставиме дополнителни седум садови за електричен и електронски отпад на безбедни локации во градот, кои се донација од Општествено одговорната компанија Сетек. Со ова собирно место очекуваме да се подигне свеста на граѓаните во Прилеп, да се зголеми селекцијата на отпадот и да имаме поздрава и почиста животна средина за сите граѓани на градот.